кои особини ни се потребни за да практикуваме самоконтрола. За самоконтрола потребна ни е едноставност, искреност и понизност. Едноставноста треба да ја храни самоконтролата. Искреността треба да ја храни самоконтролата. Понизноста треба да ја храни самоконтролата. Можеме да кажеме дека појадок на самоконтролата е едноставноста. Ручек на самоконтролата е искреността. А вечера на самоконтролата е понизноста. За жал живееме во време кога самоконтролата не се цени. Таа стана предмет на подсмев. Човекот толку напорно се труди за самовладење, а неговите пријатели, соседи, роднини и познаници сите го исмејуваат. Тие не гледаат никаква реалност во неговиот искрен обид да владее со својот живот. Тие мислат дека е нормален начинот на кој тие го живеат нивниот живот. Човекот кој се обидува да го контролира својот живот е будала според нив. Но кој е будала? Оној кој сака да се освои себе или оној кој е постојана жртва на стравот, сомнежот, грижите и анксиозноста? Непотребно да се каже. Оној кој сака да се освои себе, не само што е најмудар човек, туку е и најголем божествен херој. Нека ти наоѓа светот мани, нека ти се смее светот. Твојата искреност е твој штит. Твојата духовна дисциплина ќе те одведе до твојата судена цел. Секој има капацитет и можност да стане крал доколку сака. Кој е крал? Не оној кој владее со некоја земја, туку оној кој владее со себе. Ова е извадок од книгата Мудроста на Шри Чинмој, од Шри Чинмој. Книгата е достапна на нашата веб страница медитација.мк, како и на книги.мк, каде што може да се погледне и краток извадок од истата, а може да се нарачи преку нашиот Facebook профил и нашиот Instagram профил Медитација.